Граѓаните на Куманово веќе се изнаслушаа сѐ и сешто уште на стартот од изборната кампања. Празни ветувања и нереални проекти од страна на кандидатите за пратеници од Социјалдемократскиот сојуз, рече на пресконференција Марта Цветковска, портпарол на Општинската организација на Громот Куманово. Кумановци, посочи Цветковска, даваат поддршка врз основа на она што е направено во минатото. За Општинската организација на Гром Куманово, но уште повеќе за граѓаните на Куманово, планот за живот е само обично парче хартија, на кое се напишани празни и нереални ветувања за тоа каков живот би живееле граѓаните на нашата земја, кога коалицијата предводена од СДСМ би дошла на власт. Почитувани, СДСМ е веќе на власт во Куманово, а она што кумановци го гледаат, слушаат и доживуваат, е тотално спротивно од она што е запишано во вашиот план. Нереално, а уште повеќе лицемерно е да велите дека, цитирам, институциите ќе работат во служба на граѓаните и дека при тоа нема да има отпуштања во администрацијата, бидејќи според вас секој човек е важен. Нереално е да ветувате контрола на власта и правда заради правичност и еднаквост на сите, а ваша цел е земја без дискриминација, но сѐ уште е свежа меморијата на кумановци за политичката дискриминација на Гром од страна на претседателот на Советот и кандидат за пратеник од СДСМ, истакна Цветковска.